Согласно Законот за домување, во секоја стамбена зграда, стамбено-деловна зграда или деловно-стамбена зграда, каде што има повеќе од двајца сопственици на посебни делови и повеќе од осум посебни делови, сопствениците на посебни делови заеднички донесуваат одлуки поврзани со зградата. Одлуката е донесена ако за неа гласат повеќе од половина на сопственици на посебни делови на собир на сопственици, освен за одредени прашања за кои е потребна согласност од сите сопственици. Одлуките кои се донесуваат со мнозинство на сопственици на посебни делови се план за одржување на зградата, начин на управување, одредување на управител на зграда, раскинување на договор со управителот, формирање на заедница на сопственици и други слични прашања. И во новоизградените стамбени згради, каде што инвеститорот е сѐ уште сопственик на дел од посебните делови на зградата, има право и обврска да учествува во донесување на одлуките и имплементација на истите.